Почитувани колеги советници, ние го поднесовме овој амандман со цел да обезбедиме дополнителни средства за работа на јавната установа Градска библиотека, која што веќе подолг временски период се соочува со низа проблеми во работењето. Значи, средствата кои што беа утврдени во буџетот за библиотеката не се доволни ниту да ги покријат тековните трошоци, струја, вода и парно. Библиотеката секој месец се соочува со опомени пред исклучување, дури мислам дека и пред два месеци беше исклучена на еден ден, и тоа единствено од причина што градот нема обезбедено доволно средства за библиотеката да може да ги покрие основните тековни трошоци. Меѓутоа, не се работи само за покривање на тековните трошоци. Значи, и библиотеката, како и сите останати јавни установи, впрочем и како јавните претпријатија, потребно да имаат средства и за обавување на нивната основна дејност. Значи, амандманот што ние го предлагаме е со цел да се обезбедат нов книжевен фонд на библиотеката и да се обезбедат доволен број на вработени, бидејќи во изминативе 4 години се пензионирани 27 вработени од библиотеката, а не се вработени ниту еден, со што библиотеката е веќе на граница на нефункционалност. Во однос на објаснувањето од службата за тоа дека амандманот е технички неисправен, не можам да го прифатам тоа објаснување, затоа што веќе 3 години сме тука советници, за секој амандман, особено за буџет и за ребаланс на буџет кога станува збор, ние од страна на службите тука слушаме цело време предавања за тоа каде би требале ставките да се префрлаат, од која ставка во која. Меѓутоа, кога ние ги поднесуваме амандманите, службите не ни се достапни за да пред време, пред да дојде амандманот на дневен ред, дискутираме дали е исправен или не е исправен. Амандманот е поднесен пред 4 дена. Доколку бил технички неисправен, сметам дека ако никој друг, барем секторот за поддршка, пошто тоа и му е функцијата, сектор за поддршка на советниците, можел да ни исконтактира и да направиме соодветни измени во амандманот. Меѓутоа, од моето искуство како советник, како што кажа, веќе 3 години, до сега ниту еден амандман од било која советничка група за службите не бил технички исправен, така да сметам дека објаснувањето е тенденциозно и паушално и бидејќи суштински амандманот, од причини кои што пред малку ги образложив, ги замолувам советниците да дадат поддршка со цел да овозможиме библиотеката да може да функционира. Ви благодарам.